Градинките во Прилеп од денеска не ги примаат децата кои не се вакцинирани од МРП вакцината. Двете деца на Емилија Талеска беа вратени од градинката „Наша иднина“ поради тоа што ќе полнат една година за една недела и дури тогаш ќе ја примат оваа вакцина. Талеска апелира сите родители редовно да си ги вакцинираат децата. Треба сите да се вакцинираат, ради тие што се вакцинирани може да бидат загрозени. Ако се вакцинирани, пак, еве, нашиве нема година, ама не смееме да ги носиме. Треба да чекаме наредната недела. Прават тие, ако нема кој да ги чува, што ќе му правиме? Ради тие што не вакцинира деца. Од градинката велат дека уште со самото запишување на децата им ги барале картоните за имунизација. Без примени вакцини воопшто и не запишувале. Сега по епидемијата на морбили таа контрола била изголемена. Моментално во градинките во Прилеп немаме заболено деца од морбили. Се проверуваат досиеата, малку поголема е контролата врз досиеата, да видиме како е состојбата за вакцинирани деца од морбили и е претерано мал, значи скоро и да нема деца што не се вакцинирани. Во одделението за вакцинација при здравствениот дом, зголемен е бројот на деца кои се носат да ја примат потребната МРП вакцина. Се плашиме, да, и затоа редовно си ги вакцинираме децата и мислам дека сите родители треба тоа да го прават. Да, би требало сите да ги вакцинираат, да, она што треба да го направат, треба да го направат. Лекарите се задоволни од процентот на вакцинираност на децата од првата доза од МРП вакцината, кој изнесува 92%. Ќе се упатувале и барање до другите 8 до 10% да се вакцинираат во најбрз можен рок. Овие денови исто така доаѓаат и децата под 12 месечна возраст, поточно родителите ги носат. Сѐ уште не сме почнати со вакцинација на таа возрастна група од 6 до 12. Се надеваме дека и наредните денови ќе започнеме со опфати на овие деца. Инаку во Прилеп од 1 јануари до денес има само четири случаи на морбили, од кои двајца моментално се хоспитализирани во инфективното одделение при општата болница.